Па во суштина од повикот на градоначалникот врз основа на примерите кои што на неколку средби ги неофицијално пред да започне процесот ги разговаравме со експертскиот тим, би требало да биде преку референдумско изјаснување на оние кои што истиот градоначалник го донеле на таа позиција на која што е. Мораме да бидеме многу внимателни и сите измени да ги интегрираме согласно уставот, за да немаме после тоа проблеми и аномалии во донесување на истото законско решение. Значи, навистина ќе се внима на секој момент и затоа мислиме дека е најсоодветно оваа промена или оваа адаптација на законот да биде преку референдумско изјаснување на граѓаните од таа општина во која што треба да се јави оваа можност во иднина. Во делот на комуналниот надзор и комуналната полиција, вие знаете дека во моментот во Законот за комунални дејности комуналниот редар е опишан, но во суштина и во пракса ние не гледаме ништо. Свесни сме дека девијантните однесувања се присутни меѓу нас. За жал, тоа е вистината. Едноставно сакаме комуналната полиција да ја препознаеме во рамки на Законот за локална самоуправа, за да биде облигаторна за сите локални самоуправи, а потоа детално да се доопише во Законот за комунални дејности кој што веќе го споменав. Во суштина, ако мислиме дека со секоја измена во законот или во било кој закон се неопходни финансии за истата измена да се спроведе, јас тука би рекол дека со оваа измена ние на општините првично ќе им донесеме заштити во своите буџети заради тоа што во иднина би требало да се превенира, пред се да се превенира она девијантно однесување кое што сега се случува и за кое што општините после тоа трошат дополнителни средства од своите буџети за да ги санираат оние работи за кои што веќе се направени. Мислам дека ќе биде многу целисходно и за нас како општество, но и за градоначалниците и самите локални самоуправи ова да се интегрира во законот, затоа што едноставно треба да се погледаме во огледало и да кажеме дека ништо не сме различни од луѓето кои што живеат во Европа, кои што секојдневно ги кажуваме како примери, но тој е тамо се однесуваат заради тоа што системот им го дозволува или не им го дозволува тоа девијантно однесување. Нашата интенција е таа. Системот е добро постоен, со мали модификации, може и мајнсетот на нашите граѓани да се смени со тек на времето.